Нафта е лек кој што нема соодветна замена. Таа и продуктите што се добиваат од неа ноѓаат широка примена во лекувањето на голем број на болни и имаат бесценета улога. Крвта е необходна при операции за лица со анемии и други болести на крвта, за родилки и за многу други состојби. Во итни случаи на болните и повредените кои се животно загрозени, крвта им е потребна веднаш. Затоа мора во секое време да има доволни количини на крв и крвни компоненти кои се контролирани и безбедни за употреба. Ова може да се постигне само доколку трансфузиолошката служба во секое време располага со доволни резерви на крв и крвни компоненти, а тоа пак зависи исклучиво од сите нас кои сме одлучиле да станеме крводарители. Но кои се бенефициите на крводарителите? Во колкав број ги има кај нас? И дали имаме доволни количини на крв? Во ова издание на Само прашај, мој гостин е Саид Саити, генерален секретар на Црвен крст на Македонија. Добре дојдовте. Добро ве најдов и благодарен за поканата. Јас морам да кажам дека направивме многу напори за да имаме гостини од Министерството за здравство и од Институтот за трансфузиона медицина, но иако имавме преговори до самиот почеток на снимањето на оваа емисија, никој не сакаше да дојде да гостува. Како и да, ова е многу интересна тема и многу значајна обштествена тема. За почеток ќе го повикам прилогот на колешката Сунчица Николовска, кој што го направи со еден крводарител. До сега имам 49 пати. Дарувам крв. Секоја капка е од непроценливо значење, вели крводарителот Ивица Бошков. Прв пат дарувал крв пред 30 години кога бил средношколец. Благородниот чин го продолжил во војска, па потоа на крводарителни акции во работната организација. Мал збор е да се рече само хуманоста. Значи, тоа е нешто повеќе, веќе со текот на годините, како некоја природна работа, ви навлегува во самата мисла, во самиот организам. И ние на работа имаме организирани акции, најмалку 2 до 3 пати во годината. И, значи, иде некако под дефолт, како има акции, така идеме на крводарување. За време на донирањето се земаат околу 400 милилитри крв. Ние откри дека деновиве внимавал со исхраната, а кога ќе стане од крводарителското столче во следните 2 дена ќе намали со физичка работа за како што вели организмот да си ја врати силата. Самиот момент, самиот чин е преубав. Со секој ден некако убаво, лесно, лагодно, како да ја кажам. И веројатно одма знаете дека некако еден дел од вас отишол на друго место каде што ќе му биде најпотребно. Често одговора на повиците на социјалните мрежи и самиот организира крводарителски акции. Течноста што значи живот се донира од хумани побуди, но се чини дека општеството не се труди многу да им се одолжи, посочува тој. Бенефициите се во постојан пат. Од почетокот на годинава ја укината и можноста за бесплатна анализа на крвта во приватните здравствени установи. Се жалат крводарители, јас викам џабе одам да давам крв кога немаат реагенци. И тој е принуден да оди во некоја приватна здравствена лабораторија, пак да си плати од собствениот џеп. Треба да имаме предвид дека еден дарител за да дарува крв треба да е здрав човек. Значи, ако е здрав човек, он не ги троши бенефитите, не ги троши буџетот на Министерството или на државата. Значи, сите тие опции треба да се видат и убаво да се размисли, да не има контрапостен продуктивност, па да крводарителите имаме реакции негативни, па да не даруваат крв, да не доаѓаат по акции. Крвта како лек се уште е незаменлива, но потребно е подигнување на свеста за дарување на крвна плазма, вели Бошков. Секој слободно нека се подзамисли во животот дека пред се ќе напредно добро дело ќе помогне на некој кој што стварно вистински му треба. Така да самиот чин мислам дека ќе му даде енергија, стимул да преброди стравта ако веќе има страв кон крводарувањето. Слушнавме многу компоненти, сегменти во прилогот. Ајде вака, годишно се донираат по околу 55.000 единици крв. Дали е тоа доволно и дали Црвениот крст има доволна организациона мрежа, соработка со компанији, институции, организации?
Да, секако се доволни. Значи, потребите од количини на крв ги дефинира Министерството за здравство во соработка со Институтот за трансфузиона медицина и тие за секоја година се некаде околу 55.000 во видно очекување и на планирање. Ние заедно во заедничка работа со Институтот за трансфузиона медицина како Црвен крст, значи успеваме секоја година скоро и ги надминуваме, ги надфрлуваме, значи планираните количини. Дури има години како и ова минатата година па и тековнава, кога во одредени периоди принудени сме дел од акциите да ги намалиме, се со цел да не предизвикуваме поголеми количини собрани кои не може да ги консумира и апсорбира здравствениот систем и во тој случај нели ја губиме крвта. Така да можам со задоволство и да кажам и да констатирам дека имаме одлична работа правиме заедно со институтот и со години наназад би рекол во таа заедничка работа, партнерска работа, ова заеднички настап на терен апсолутно ги задоволуваме сите потреби на здравствениот систем. Има периоди во годината кога нели летниот период обично е почувствителен во смисла на имање или немање на доволно количини на крв, но со добро планирање, со дозирање на акциите, нели со добро мапирање, секако дека успеваме и тој летен период да го покриеме. Така да, навистина, сме горди на еден таков систем и можам слободно да кажам дека здравствениот систем наш, односно работата наша заедно со Институтот за трансфузиона медицина е еден од најдобрите примери во регионот во смисла на успешно работење, во смисла на комплетно задоволување на потребите од крв и можеби сме една од ретките држави во регионот споредбено со другите кои не обкружуваат, кои апсолутно немаме никакви проблеми во делот на обезбедување на крв, што е не би рекол редкост, него зборувам за овој простор наш кој во меѓувреме наназад години последниве поготово настана многу турбуленции, многу нешта се сменија, многу контексти се променија и секако дека тоа во дел од државите во регионот влијаеше во тоа што значи обезбедување на крв, нашиот систем успеавме да го прилагодуваме секако на сите тие настани и секако дека нели со една заедничка работа и со дарителите, со здруженија, клубови на дарители, поединци истакнати, значи успеавме да го задржиме нивото и сега засега навистина добро го правиме тоа. Ние минатата година имавме надфрлување, односно имавме околу 108% обезбедено крв. Што се случува тогаш? Па добро, значи тоа е потрошена крв, значи не дека е тоа, тоа значи дека во таа година малку повеќе имало потреба од крв во здравствениот систем и ние тоа сме го обезбедиле на време. Можам да кажам дека и за време на пандемијата, да речеме кога сите бевме во некоја непознато време живеевме нели првпат во тие две години, ние во таа најтешката година пандемиска, значи ние успеавме да обезбедиме 84% од предвидените количини на крв, што исто така беше доволно за да ги задоволи сите потреби на здравствениот систем, со оглед на тоа дека имаше забавено, да речеме, забавена динамика и здравствениот систем, нели во однос на операции, во однос на тие сегменти кои најмногу трошат крв. Значи, не, и тогаш не застанавме, малку почетокот на пандемијата нормално не исфрли од рамнотежа, требаше сето тоа како начин на однесување, размислување на работа да го прилагодиме во таков контекст, но успеавме за кратко време да се реорганизираме и секако дека и таа година не се почувствува апсолутно дека живееме во една специфична година, малку поинаква од претходните, секако дека во таа наша овај заедничка работа успеавме и тоа да го совладаме, надминеме и секако се прилагодивме и годината ја истеравме како што требаше. Веќе 21-ва полека се вративме во нормална за да во 22-ва година апсолутно ги постигнавме сите оние зацртани предвреме планирани количини и резултати кои сакавме и ги очекувавме дека ќе ги направиме. Од секогаш ли било вака во Македонија? Имало ли периоди, години кога навистина недостасувало, па биле потребни повеќе акции? Дали од секогаш луѓето биле подготвени да даруваат крв? Значи, од секогаш биле подготвени. Јас не памтам, ајде се да не кажеме колку памтам наназад и како дарител, но и како генерален секретар на Црвен крст. Значи, последниве 10 години, па и повеќе, никогаш не сме имале проблеми. Сме имале мали кризни периоди, повторно ќе кажам, во текот на летото, но секогаш тоа сме го надминувале преку организирање на вонредни крводарителски акции, нели, со добро планирање однапред, со консултации, нели, со болниците, клиниките, и сето тоа било навремено овој спречено и секако дека апсолутно не сме имале потешкоти и проблеми, никогаш не ни се случило да речеме да болниот ја чека крвта, него едноставно секогаш сме се обидувале да крвта биде првенствено таму и пред да стигне тоа што на кого му е потребна така. Со едно дарување на крв може да се спаси најмалку 10 човечки животи. Како да се зголеми бројот на крводарители кои ќе даруваат од хумани побуди, настрана од бенефитите кои ги добиваат во здравствениот систем?
Значи, ние за крводарителите велиме дека се најхуманата категорија во нашите редови, за тоа што нели нивниот пример е пример за следење, за покажување, нели да дарувате, како што и ви се самиот рече, да дарувате дел од себе и тоа да заврши кај некого што навистина му е најпотребна голем хуман чин. Секако дека во овој начин, во оваа филозофија на размислување, помеѓу хуманоста и мотивацијата, секако дека има место за дискусија. Колку сме хумани, колку треба да бидеме мотивирани, колку треба да бидеме нели на некој начин потикнати. Постои, да речеме, постојат, не би рекол разлики, него може би дискусии во последно време околу тоа како нашиот систем мотивацијски да го трансформираме во еден поинаков мотивацијски систем кој нема да биде и да подлежи случаево на средствата за мотивација, него да работиме на подигање на свеста, на подигање на оние останати инструменти кои едноставно упатуваат и укажуваат на тоа дека сите ние имаме некаква и граѓанска и морална обврска, дека поради тоа што сме здрави, обрзни сме према тие болните да покажеме и солидарност и амбиција да им помогнеме. Од тие причини, ако така пристапиме, може да зборуваме за обиди, барем кај нас во Црвениот крст, да во периодов што наидува, па и сега во ова време, да работиме малку повеќе на оние моменти за мотивација кои не се исклучиво поврзани со бенефициите. При тоа не сум за тоа, нити се залагам да се тоа сето укине, да не постои, но едноставно мислам дека поздрави системи и моменти за стимулација, односно за потикнување, се оние кои почиваат на личното, на моралот, на етиката, на хуманоста и на сето тоа што го поседуваме како луѓе. Верувајте, во секој од нас се наоѓа сите тие доблести и вредности. Само треба да се најде моментот и начинот сето тоа да се поттикне, да се исфрли на површина и да се стави во функција. Ако тоа го постигнеме, мислам дека сме ја постигнале целта. Еве, во постојан контакт сте со крводарители. Која е најчестата причина? Заради бенефиции доаѓа да даруваат крв? Не би рекол дека, знаете, и тука има и ова е тема за дискусија подолга, ние веројатно времето не ни ветува. Така. Знаете, тој момент е поприсутен во средини каде што луѓето се во работен однос, обавуваат одредена работа и така натака. Пример, ако имате вие акција во местна заедница, односно во урбаните заедници или во некоја друга средина каде што нема кој вам да ви ги додели двата дена слободни како мотивација или некој друга мотивација, тогаш вие немате причина на тој начин да дарувате. Сега не би сакал апсолутно да ги двојам крводарителите од една или од друга средина, но генерално, значи, сите тие што е нормално и повторно не навлегувајќи во причините зашто тоа го мислиме, затоа што ако така тргнеме повторно ќе ни треба многу време. Значи се залага за тие за добивање на тие бенефиции. Вие знаете, веројатно следите и сигурно ви се овај проучени тие бенефиции кои се што се. Ако зборуваме за систем на крводарителство анонимен, бесплатен, доброволен, тогаш ако се задржиме на овие три постулати, тоаш не треба да имаме бенефиции никакви, затоа што велиме анонимно, бесплатно, нели доброволно. Но секоја работа бива, нели доколку за нештото се создават услови, предпоставки и амбиент за напредок. Во таа смисла, бенефициите се ставени во функција на унапредување на системот и привлекување на луѓето, нели да бидат дел од крводарителите. Но повторно, мислам дека времето што надоаѓа и начините како сакаме да размислуваме во иднина, се повеќе не оттргнува до сегашното размислување на начин како што го правиме во делот на бенефициите и мотивацијата и преминување кон еден поинаков систем. Јас само за компарација, во Австрија, значи црвениот крст заедно со здравствениот систем апсолутно на време и ги задоволува сите потреби од крв и крвни продукти. Таму не постојат бенефиции, ама има крв. Се работи за запад, не се работи за исток. Значи, сепак треба да се угледаме и да применуваме системи успешни, добри, добро поставени, без разлика каде и да се. Јас повторно велам дека ние во Црвениот крст, па и во трансфузија се повеќе тоа присутно, но и во рамките на државата. И мислам дека наредниот период треба да се посветиме на тој момент, да ги подржуваме бенефициите, секако дека постојат, но со регрутирањето на новите генерации, на генерациите што надоаѓат, треба се повеќе да работиме на нивно регрутирање, но не на овие основи сегашни, можеби на едни поинакви основи. Се надевам дека новите
младите генерации тоа и ќе го сфатат и ќе го разберат и сигурно ќе не надминат нас во начинот на размислување, секако за некое време нели ќе зборуваме за еден поинаков начин на размислување, на регрутување на крводарители. Така да за бенефициите ќе зборуваме малку подоцна, бидејќи сега предлагам да го погледнеме вториот прилог на колешката Николовска, затоа што во само прашај им овозможуваме и на граѓаните да постават прашање, да го видиме вториот прилог, односно прашањата до нашиот гости. Во Македонија се организираат над 700 крводарителски акции годишно. Секој ден може да се дарува крв на Институтот за трансфузиологија и во Дневниот центар на Црвениот крст Дара Джамбаз во Скопје, а секојдневно се организираат крводарителски акции низ целата земја. Крводарителите се загрижени како државата и Министерството за здравство го гледаат крводарителството во понатамошна перспектива. Знаеме дека и регулативите имаат бенефиции кои што се многу помали за разлика од оние кои што ги имат крводарителите во нашата држава. Е сега најважното прашање би било тука како дарителите да ги подготвиме, односно како да им се помогне, како да се упатат за евентуални измени или пак укинување на бенефициите кои што ги имат како крводарители. Со ова би се запрашале дали би се намалил бројот на крводарители во нашата земја и дали посебно ќе се намали бројот на дарители на крвна плазма со оглед на тоа што гледаме да имаме што поголема бројка на дарители. А за побрз и подобар пристап до податоците на дарителите на крв и за крводарителските акции што се организираат, потребна е платформа. Колку може Министерството за здравство да даде некаква поддршка за изготвување на платформа некаква си кај што има пристап на Црвениот крст на Република Македонија и Институтот за трансфузиологија и медицина на пристап за податоците на крводарителите. Значи ние немаме никаков пристап, ни Црвениот крст не моментално никаков пристап. Дали Министерството за здравство се препознава во улога на институција која може да даде дополнителна поддршка во делот на мотивација на младите, посебно нели ученици, студенти, заедно координирано со Министерството за образование и наука? Според крводарителите, доброволното дарување крв е хуманост, навика и традиција. Како да се зголеми бројот на крводарители кои што ќе даруваат крв поради хумани побуди, а не само заради некои други бенефити како што се слободни денови или бесплатни здравствени услуги. Крвта треба да го чека пациентот, а не пациентот да ја чека крвта. Ако нема донација, нема трансфузија. Со самото дарување се спасува нечи живот. Оставете белек на солидарност, дарувајте крв. Овде слушнавме неколку прашања до вас, неколку до Министерството за здравство, што еднаш ке повторам дека уредно беа поканети и тие и од Институтот за трансфузиона медицина, но ако успееме ќе можеме да ги одговориме. Ајде најпрво за бенефициите. Веројатно и тие се свесниве од прилика дека бенефициите пред известно време беа укинети во приватните здравствени лаборатории и тие остануваат да важат во јавното здравство, но и во терцијарното приватно здравство. Дали ова може да ги демотивира крводарителите? Во однос на бенефициите, значи, од секогаш скоро биле тие присутни и достапни само во јавното здравство. Во приватниот здравствен систем, односно во делот на лабораториите приватни, беа внесени пред 3 до 4 години, ако не се лажам. И мислам дека Министерството веројатно увиде одредени ситуации кои требаше се надминат со таа ситуација и ги врати бенефициите повторно во рамките на јавниот здравствен систем. Така да... Нешто мислите да увиде злоупотреба или? Не би рекол. Не сум дел од системот, мислам, од таа страна. Не знам дали се тоа злоупотреби, но веројатно, не знам, може би поскапи се так услугите. Се не навлегувам баш во детали, во причините, но мислам дека се појавија најнаш голем број на барања на фактури кон Министерството и кои веројатно не можеше да се покријат во еден момент и сигурно во една ваква ситуација се пристапи кон измена, повторно враќање на стариот систем. И дали тогаш се забележа намалување на бројот на крводарители?
Не, мислам нема намалување, никош немало намалување, значи имало во минатото имаш уште повеќе значи бенефиции кои ги користеа крводарителите, значи кои беа предвидени во правилникот на министерството односно на фондот за здравство. Проблемот може би е и во тоа што бенефициите како такви не се регулирани во закон или во некој важечки правилник, неко тоа преку програмата се вообично предвидуваат, може би има потреба сето тоа да се санкционира во законска норма или во некој правилник важечки. Тука треба да работиме сите заедно, ние како Црвен крст, министерството, пред се знаете, програмата за унапредување на крводарителството во државата ја остварува, ја носи министерството, односно владата, а имплементатори и реализатори на истата се Црвен крст, Институтот за трансфузиона медицина и Министерството за здравство вид на поддржувач финансиски на програмата. Така да ние заедно работиме во сите овие проблеми, нели? Проблематики, секој си имаме свои улоги. Црвениот крст своја улога има, институтот има своја улога, Министерството за здравство секако најодговорно за тоа што одговорноста за имање или немање крв во државата ја има Министерството за здравство и владата, не Црвен крст, Институтот за трансфузиона медицина, но ние партнерски работиме и во програмата се стрикно предвидени кои од субјективе што работиме. Така да повторно велам, моментот на бенефициите е многу важен за понатамошен развој на системот на крводарителството и доброволното крводарување, но секако дека има потреба од негова надградба, негово менување и прилагодување на иднината, би рекол, за тоа што некој ги спомна европските директиви, тие се такви какви што се, малце се по-ригорозни, по-рестриктивни, секако дека ние полека во заедничка работа треба да го прилагодиме нашиот систем, но и крводарителите за едно идно време кое надоаѓа. При тоа не најавувајќи дека ќе укинеме нели нешто што е важешко, но секако прилагодување нивно на тие вредности кон што ние стремиме да одиме. Постојано зборуваме за бенефиции, мораме да спомнеме и за личниот бенефит кога дарувате крв, односно за подобрување на здравјето и така натаму. Па, знаејќи ги сите тие работи кои што беа спомнати во првиот прилог, имаше прашање дали Министерството за здравство се наоѓа во улога да ја подигне, да ја мотивира, да речам, да ги мотивира луѓето за да даруваат крв. Може ли, како тоа се прави? Како, вие почнавте да зборувате за еден друг тип на мотивација. Како би требало да изгледа таа мотивација? Мотивацијската работа во рамките на програмата ја прави Црвен крст. Министерството за здравство тоа му го има препуштено и доделено на Црвениот крст. Но секако тој вид на работа и активност е поддржан со одредени финансиски средства. Тоа би значело дека колку што имаме можности финансиски, тоа и толку го правиме. Но Црвениот крст не би бил тоа доколку, значи не би бил помагател на властите во една држава доколку не би се вложил в себе си дополнително со свои средства, со свои можности, релации, меѓународна поддршка и така натака. Така здружени со нашите финансиски можности како Црвен крст и на Министерството за здравство во рамките на програмата, ние се трудиме да промовираме нови платформи, нови начини на мотивирање и регрутирање на крводарителите, поготово новите генерации. Така гледано, да, секојдневно и перманентно работиме на промоција на нови моменти. Дали недостасува информација и едукација? Па информација, може би, треба да се подобри системот за информирање. Тука има простор секогаш, затоа што никош вие во вакви времења на делување не можете максимумот да го достигнете во една време кое го живееме. Едукацијата, повторно, е дел на нашето работење. Ние скоро заедно со институтот пред секоја крводарителска акција, односно поготово во училиштата и факултетите, работиме на промоција, одиме, ги посетуваме училиштата, држиме со нив предавање, односно докторите и нашите организатори си го прават тоа, нели, во смисла на запознавање со бенефитите, со опасностите во наводници, нема опасности од дарување крв, како тој што не може на денот кога треба да дарува, ако здравствени причини не може, тоа нема да му го дозволат, но генерално нема никаква опасност, но секогаш има резерви, има прашања на кои треба да се одговори, тоа ние го правиме, значи перманентно. Но повторно велам, секогаш има потреба повеќе, така да стои предизвикот пред нас, како и Црвен крст и останати субјекти, сето тоа да го менуваме, да го иновираме и да го прилагодиме на новиот интерес ете, кој има постојано. Дали Црвениот крст има доволен број волонтери и мотиватори кои помагаат да се задржи или зголеми бројот на Да, секако тоа го поседуваме. Ние во бројка имаме околу 3.500 волонтери кои не сите работат крводарителство секако, но тоа е една добра армија би рекол на луѓе кои
во секое време, нели, се подготвени, делот ни секако дека работат на прашања поврзани со крводарителството. И ние сме покажале во минатото и го покажуваме тој сега. Секогаш кога се упатуваат дополнителни барања кон нас во смисла на дополнителни акции, дополнителна мотивација и се друго, ние тоа навремено го правиме и не ни представува никаква потешкотија. Системот е жив, прилагодлив и веднаш може да се зголеми активност или да се намали во одредени потреби. И сега, и како еден апел, и како информација, Бога ми, и како едукација. Постои ли идеална возраст за почеток за дарување крв? Постои ли поквалитетна крв? Ако ја земеме некој од, не знам, 18 годишен, 19 годишен и од некој од 50 годишен, да речем. Не, значи крвта е крв, значи нема од помлади, од постари, таа си ги има истите особини веројатно. Законски во Македонија може да се почне со дарување крв на 18 години, секако дека на 64 се законски нели се престанува, но во одредени исклучителни ситуации нели се одобрение некако дека ако човекот се чувствува кондиционо добар и здрав може да дарува, така да идеално време за започнување 18 години за да стигнете до некои си цели ваши зацртани врвови нели во тоа. Јас пример како поединец имам почнато на 35-6 години да дарувам крв. Не знам зошто до тогаш не сум дарувал. Имам до 40 до сега постигнато нели дарување, но добро би било секој од нас да проба уште на таа возраст рана, да после тоа нели не доста никогаш да се вклучите. Вие можете и на 50 и на 60 да бидете првократен дарител, но најдобро е на тие години да почнете, затоа што ете, некако како што Ивица рече и веројатно вие го делите тоа мислење, знаете, основниот и најголем бенефит од тоа што го правите е задоволството и чувството дека некому помагате за нешто што не може да го купи за пари. Значи го нема како лек, се уште колку што е напредна и медицината и науката не успеала да направи вештачка крв. Од тие причини, значи сите нас треба да ни биде чест и задоволство пред се дека некому помагаме за тоа што му спасуваме живота, тоа на друг начин не може да го направи. Пред да се одјавиме, ќе повикам само да ги погледнеме заклучоците од оваа емисија и ќе се вратиме во студиото. Секој здрав човек од 18 до 65 години може да дарува крв. Со една дарувана кеса крв можете да спасите до 3 или 4 животи, бидејќи од една единица крв се прават повеќе производи. Дарувањето на крв трае околу 5 до 10 минути и се дарува 450 мл крв. Ситото дарување е стерилен и е за една употреба. При тоа се испитува и присуство на заразни заболувања преносливи со крв, иако крвта е позитивна на кое било заболување безбедно се уништува. Придобивките од дарување на крв се бесплатна проверка на здравјето, намалување на ризикот од срцеви заболувања и рак, зајакнување на врските и зголемување на емпатијата помеѓу луѓето и најважно спасување на друг живот. Ако повеќе 10 пати дарувате крв, ослободени сте од партиципација на амбулантно-поликлинички услуги, лабораториски и специјалистички преглед, снимање со рентген, ехограф, скенер и магнетна резонанца, болничко лекување и рехабилитација до 30 дена. За да добиете потврда од Фондот за здравствено осигурување дека сте ослободени од партиципација за здравствени услуги, треба да приложите потврда од Заводот за трансфузиологија дека сте дарувале крв повеќе од 10 пати. Работникот кој дарува крв има право на отсуство од работа на 2 последователни работни дена за секое давање крв, без разлика колку пати има дарувано крв. Медиумите се средство за широко распространување на порака. Јас, како новинарка, ќе бидам навистина задоволна доколку со оваа емисија допреме до повеќе потенцијални крводарители, кои што ќе се одлучат после сите овие информации да дојдат и доброволно да даруваат крв. Ке ви оставам за последни зборови, односно порака, да ги мотивирате. Да, секако, значи, вашата подршка е добре дојдена. Ние со вашиот медиум, значи, во минатото, многу работи вакви убави, добри сме направили за луѓето. Ве повикувам на 14 јуни да го одбележиме Светскиот ден на крводарителството. Секоја година на 14 јуни се одбележува и оваа година исто тоа ќе го направиме, така да и таму ќе упатуваме вакви убави пораки, повици, нели, до луѓето што не го направиле се уште, тој чекор, нели, прв да даруваат крв, да го направат, да видат колку е тоа добро, пријатно и чувството е навистина неописливо. Така да, еве, уште еднаш повик до сите. Без разлика на денови на одбележување, тоа секој ден се прави, се надевам дека секој човек може да го одбере денот и да го направи тој прв чекор и да продолжи понатака да дарува. Ви благодарам што бевте гости. Ви благодарам за поканата. Ви благодарам и вам што бевте и со ово издание на Само прашање.